Оваа година ЈКП Комуналец од Прилеп планира да заврши со примарната селекција на отпадот во градот. Досега со корпи за селекција на отпадот биле покриени 60% од домаќинствата, а оваа година ќе биле поделени уште 10.000 корпи. Корпите се со зелена и со жолта боја. Во зелената граѓаните го фрлаат органскиот отпад, а во жолтата пластиката и хартијата. Со тоа Прилеп ќе биде единствен град на Балканот кој ќе има комплетно завршена примарна селекција на отпадот. Веќе мала година рачунаме околу 10.000 канти, со тоа бија затвориле комплетно примарната селекција на општина Прилеп. Значи веќе 3 се порачани 3.000 канти, ќе дојде во февруари и март. Со тоа бија затвориле примарната селекција и ќе биде единствен град не само на Балканот со примарна селекција. Моментално од вкупниот отпад во Прилеп се селектираат 30%. Секоја година со зголемувањето на овој процент се зголемува и профитот на компанијата од продажбата на пластиката и хартијата, така што лани профитот од селекција на отпадот за ЈКП Комуналец изнесувал 7,2 милиони денари. За неколку месеци треба да започне и секундарната селекција на отпадот, односно изградбата на фабриката за секундарна селекција, која треба да се гради во близина на депонијата кај Алинци. Линијата за селекција е набавена веќе неколку години. Се чекаше само на одобрението за градба на погонот. Ова се исклучиво инвестиции на ЈКП Комуналец без никакви задолжувања. Али сигурно до јуни месец ќе почне градба на таа фабрика која би требало да трае меѓу 6 и 9 месеци. Со тоа како инвестиција би ја затворили тој тајна на големите инвестиции и со го што напред 2017 да влеземе во компостара. Па примарната селекција заклучно ќе биде околу 30 милиони на примарната селекција или пола милион евра, додека секундарната селекција милион евра ќе биде без компостарата, со компостарата милион и пол евра ќе биде таа вредност. На линијата за секундарна селекција се очекува да бидат вработени од 50 до 100 луѓе, а во компостарата, која треба да започне да се гради во 2017 година, ќе се селектира органскиот отпад и ќе се произведува ѓубриво.